Соседско дерби во неделата во Делчево. Екипата на фудбалскиот клуб Малеш гостува на градскиот стадион, што ќе биде прекрасна можност домашната екипа на фудбалскиот клуб Брегалница да ја продолжи одличната игра од минатото коло во Пробиштип, каде го совлада тимот на ФК Рудар. Екипата што носи успех не се менува, така барем вели непишаното правило, па затоа стручниот штаб е дециден. На неделниот надпревар ќе настапат 11 мината, кои во Пробиштип го носеа главниот товар на надпреварот со ФК Рудар. Неделниот надпревар е закажан за 16 часот, а за љубителите на фудбалот, кои на секој нов надпревар ги има се повеќе, влезот ќе биде слободен. Според постигнатите голови од минатото коло, 7 екипи со по 3 освоени поени, засега го заземаат горниот дел на табелата. А според гол разликата, лидер е екипата на ФК Баби, која постигна 4 погодовци на првиот надпревар, додека домашната екипа на фудбалскиот клуб Брегалница се наоѓа веднаш зад нив на втората позиција.